Согласно Законот за заштита на населението од заразни болести за спроведување на превентивна систематска дезинсекција на територијата на општина Кочани како општа противепидемска мерка, во четврток на 14 јули од 5 до 10 часот наутро стручни екипи ќе спроведат втората фаза од авиотретирањето против комарци. Прскањето против комарци ќе се врши со еколошко средство за уништување комарци, широкопојасен инсектицид одобрен од бирото за лекови. Со авиотрет Третманот ќе бидат опфатени површините во градското подрачје на Кочани и на поголемиот дел од низинските села што припаѓаат на територијата на општината. Граѓаните што одгледуваат пчели потребно е да ги преземат потребните заштитни мерки. Доколку временските услови се неповолни, третирањето ќе се одложи за следниот ден.